Во моментот до сега имаме разгледано некаде околу стотина, затоа што се проекти во голем размер. Првично ги разгледавме Скопскиот џез фестивал, Златно Славејче, Авалон продукција и го имате и тука, не знам како се викаше, Пеце Атанасовски, кој што не гаѓа, ние како комисија не сме ја вршеле добро работата. Кај нив констатиравме дека само кај Златно Славејче сме направиле пропуст. Значи, баравме од нив изјава за простор. При работа сме констатирале дека нема изјава за простор, а реално имал. Тоа е едно кое можам да констатирам до сега нашиот пропуст. Златно Славејче дефинитивно ќе биде финансирано од страна на Министерството и тука е нашата грешка. Еден предмет. Рековте дека има Извини, само секунда. Другите предмети, како што е Скопски џез фестивал и Авалон, констатацијата првичната важела и сега. Значи, отворивме, слободно и вие као медиуми можете да видите, тука стојат Скопски џез фестивал. Освен пријави и изјави од организаторот, нема ништо друго. Ни програма. Кај Авалон фале изјава за простори за концертите на Лени Кравиц, Ерос Рамазоти, значи нема наведено ни каде ќе се одржуваат тие концерти. И сега мора нешто да кажам тука. Ние како комисија не смееме да потпишеме ако видиме мал дефект во еден предмет. Ако нема основниот документ, дека нема изјава од простор кај ќе го одржи тој концерт, јас, као претседател, и моите драги колеги, не смееме да потпишеме, тоа е незаконско.